Основата за подготовка на ваков прилечник се заедничките ученички активности како една од основните активности и идеи за зближување помеѓу учениците. Нашите истражување од почетокот на проектот кога го стартувавме во 2011 или 2012 година велеа дека у школите покрај тоа што се поделени делот школите по спратови, по смени, по локација и така натаму, на децата не им пречи да се заедно, меѓутоа ако имаат заеднички контекст на работа. Значи, заедничките ученички активности се нешто кое што овој проект го тангира и текако, и помеѓу многуте кои што ги правиме, како што се креативни работилници, креативни качиња, имаме доста форум, театар, работилници и уште многу други партнерски активности помеѓу училишта од различни делови од Македонија, една од тие активности се овие, спортски и забавни игри.